Општина Гостивар со јавните претпријатија ќе организира чистење и дезинфекција на влезови и ходници во колективни згради, како мерка против ширење на коронавирус. Предлогот дојде од градоначалникот Арбен Таравари на денешниот состанок на кризниот штаб. Се разгледува можноста и за поставување на пунктови за дезинфекција на возила на влез и излез од градот. Беше мој предлог да започнеме оваа недела со згради кои што се поголеми, да ги исчистиме само јавните простори, значи скалите и коридорите во тие згради. Се надевам, ходниците, се надевам дека оваа недела јавното претпријатие Паркови и зеленило да започнат со оваа активност. Не можеме да стигнеме сигурно до сите згради, меѓутоа колку што можеме поголемите згради ќе се обидеме овој период. Потоа ќе продолжиме со другите. И второ беше во приодите кај што е до општината и излегувањето од општината, ќе се обидеме да поставиме одредена група на луѓе, повторно со јавното претпријатие, за дезинфекција на возилата кои што влегуваат во градот. Официјално до денес до 12 часот во Гостивар нема нов потврден случај на коронавирус, што значи дека подрачјето останува со еден заболен кој беше регистриран на 19 март. Кризниот штаб ја оцени состојбата како стабилна и донесе неколку заклучоци за превенцијата и мерките за заштита на населението од вирусот. Да се почитуваат сите препораки на владата. И тоа од сите подеднакво. По три, да инсистираме како институции до сите граѓани да ги почитуваат правилата на персонална хигиена, потоа социјална дистанца и физичка дистанца. По четири, да се изолираат и да се држат во поголема дистанца повозрасни луѓе и луѓе кои што имаат и други коморбидитети, односно болести. Пето, сите институции да продолжат да комуницираат една со друга, се со цел да ја поминеме оваа ситуација што подобро и да нема или да има што помалку последици. Под шест, ситуацијата се уште е многу сериозна и во општината, и во државата, и во регионот, меѓутоа нема воопшто простор за паника. Таравари рече дека директори на јавни установи и институции во Гостивар не дошле на денешниот состанок по партиска наредба. Нагласи дека политичките разлики мора да се надминат во вакви кризни ситуации и институциите да делуваат заеднички и координирано. Кризниот штаб на Гостивар повторно ќе се состане во четврток.